Поради самоволие на локалната власт се уништува последната зелена површина во Штип, обвини на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Сведоци сме на скандалозно и своеволно однесување на локалната власт. Единствената зелена површина во градот, онаму каде што штипјани спортуваат и рекреираат, е узурпирана од содржини кои ги вознемируваат граѓаните. Неспособноста на локалната власт се гледа од ден на ден. Истата, наместо да се грижи за она што веќе е направено, таа го уништува и последното убаво нешто во нашиот град. Патеката веќе долг период тоне во немарноста на општината. Граѓаните постојано реагираат на отпадот и високите треви. Меѓутоа, не само што нема слух од надлежните институции, туку тие дополнително ја влошуваат и така очајната состојба. Го повикуваме градоначалникот да реагира и да ја исправи веќе направената штета на зелената површина на патеката покрај реката Брегалница. На ова следуваше реакција од општината. Одредените локации за поставување на забавни содржини за граѓаните се одредени во близина на местото за одржување на настанот Пастрамалијада во населбата Осми ноември, а исто така како дополнителна локација за поставување на вакви содржини е и локацијата во Ново Село. Поставувањето на овие содржини претходно беше во непосредна близина на градскиот базен, но поради сомнителна продажба на истиот далеку од очите на јавноста, ова место е во приватна сопственост и не е дозволено поставување на вакви содржини таму. По истекот на рокот за користење на овој простор и по отстранување на овие забавни содржини, јавното претпријатие ИСАР ќе се погрижи за уредување на овие локации. Стои во реакцијата.